80 вработени во судската администрација во Штип денеска протестираа барајќи за 30% поголеми плати и за 25% зголемување на додатоците на плата. И бараме исплаќање на разликата на додатоците на плата, затоа што имаше еден период кога погрешно се пресметуваа додатоците на плата, односно не се засметуваше минатиот труд. За какви додатоци се работи? Тоа се додатоци на плата предвидени во закон, додатоци за ризик, за доверливост и за посебни услови при работа. Не случајно се внесени тие додатоци во нашата плата. Значи, секој вработен во судската служба во текот на своето работење доаѓа со многу доверливи податоци, многу доверливи документи. При изработка на наједноставен предмет, секој вработен мора да употреби, да чита различни закони, значи токму поради тоа се тие додатоци внесени. Администрацијата е револтирана поради досега најголемата разлика во плати помеѓу судската служба и платите на судиите. Ваква разлика меѓу платите на вработените во судската служба и судиите досега немало. Над 90% од вработените во судската служба земаат плата под просечната. Земаат плата во распон меѓу минималната и просечната плата. Многу мал дел земаат просечна плата, а на прсти ќе се избројат на едната рака раководните службеници кои земаат малку повеќе од просечната плата. Протестите во Штип се дел од колективното незадоволство на судската администрација на ниво на целата држава, која брои 2000 вработени. Со протестите продолжуваат по завршувањето на судската ферија од 15 август.